Здраво дечки, јас сум Теомен, а вие гледате туторијал за Конки Манки. Првин ќе почнеме со објаснувањето за манки. Најпрвин пробајте на ѕидот да се качите со една нога. Кога ќе се качите со една нога, пробајте на ѕидот да се качите со двете нозе. Од кога ќе го направите и ова, пробајте да го поминете ѕидот со двете нозе. И толку беше ова објаснување за манки, а сега следува конг. Разлика помеѓу конгот и манкито е тоа што конгот се рипа со една нога, а манкито со две нозе. Најпрвин за конгот ќе ви треба отприлика пет-шест чекора и кога ќе се доближите до ѕидот, треба, значи, да си ги зброите чекорите во себе и треба да скокнете со едната нога. Сега зависи вие со дали сте леваци или деснаци. И ја можам да го правам со две нозе, мислам и со лева и со десна, бидејќи мене ми е поусовршено. Но за почеток вие треба да си одберете, односно вие дали сте леваци или деснаци. Еве сега ќе ви објаснам со десна. Значи, како што скокате со десната нога, скокате и први треба да ви дојдат рацете. Значи, кога ќе дојдат рацете, треба колковите да ги кренете што повисоко, за да можете да гурнете со нозете напред, за да ги соберете, за да не подкачите на ѕидот и да се утепате таму. И треба, значи, најважно е со рацете да гурнете. Да гурнете и, значи, со колковите што повисоко и со нозете да турнете напред. Тоа би изгледало некако вака. Прав да го скокнете одма целиот ѕид, односно да го направите целосниот конг, пробајте го ова од високо. Страв и од високо, пробајте го следново. Не мора да го правите целосниот конг одма, туку правете некои постапни вежби. Сега ќе ви покажам кои. А сега ќе ви покажам и некои вежби за мускулатура, за да можете да го направите конгот. И тоа беше тоа. Јас сум Теомен. Вие гледавте паркур туторијал за конг и манки. Ако нешто не ви беше јасно, пишете ми во коментари или јаднете ме на Facebook, јас ќе ви објаснам. И се гледаме во следно видео. Ќе започнеме со објаснувањето за манки. Манкито може да се прави од... Разлика помеѓу конгот и лези... Абе, бачи. Единствената разлика помеѓу... Не се смее, брат. Ај со залет, односно со курац. Курац. Разлика помеѓу конгот и манкито е тоа што манки се прави со шест чекора. Од кога ќе влезете, што курс ми е, бе? Што кажувам, бе? Со која правите, дали со лева или со десна, треба да скокнете високо, високо. Покажам и некои вежби за... Леле, брат, се заебав, последен момент. Ајде, ајде, ајде. Види. Се од страна, од страна, од страна, фати ми ги. Поблиску, поблиску. О, па, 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 па. Лајкнете, субскрајбнете, шернете и се гледаме у друго видео.